Продолжува бетонирањето на пристапните улици во градот и населените места. Краци, кај кои од различни причини е оневозможено асфалтирање, се бетонираат два крака на улицата Маршал Титово Оризари и крак на улицата Јанка Стоименова. Бетон е послан и на уличен крак од 200 метри во селото Тракање, а завршија работите на крак од улицата 4-та Македонска бригада во Кочани. Неделава во Грдовци е бетонирана улицата Питу Гули во должина од 150 метри, како и последниот уличен крак во селото Мојанци. Во наредниот период за бетонирање се подготвуваат крак од улицата Скопска во Кочани и пристапна улица во село Долни Подлог. Активностите за бетонирање на пристапни патишта и улици се реализираат според програмата за уредување на градежно земјиште, а со наменетите 3,1 милион денари се очекува годинава да се бетонира вкупна површина од 3500 метри квадратни.